На нова локација во Тетово продолжува со работа експозитурата на Шпарка се банка, се наоѓа на буливарот Илинденска во рамки на Трговскиот центар. Значи денеска сме тука заедно со нашите клиенти во чест на свеченото отварање на новата експозитура на Шпарка се банка во Тетово, која како што можете да видите е изградена со највисоки модерни стандарди и современи истовремено, а со една цел нашите клиенти да имаат подобри услови, подобра комоција за реализирање на секојдневните банкарски транзакции. Уште еднаш Шпарка се банка потврдува дека е тука за своите клиенти, дека е банка на нивните семејства и дека секој момент инвестира во нив и сака што подобро да ги обслужува своите клиенти. Шпарка се банка е банка членка на Штајрмаркише и Ерсте групација, австријски капитал, една од најстабилните и најголемите групации во светот. Отворањето на експозитурата е во исто време со новото мото на банката «Верувај во себе». Со новата локација ние имаме и ново мото на работа. Новото мото на работа е «Верувајте во себе», за да ние веруваме во вас и да ве поддржиме. Што сакаме да укажеме дека она што е најбитно за успех било на семејствата, граѓаните или за компаниите е тие да веруваат во себе, да имаат иновативни идеи и добри бизниси, а ние имаме знаење да ги процениме, да ги поддржиме и да градиме партнерски односи и на тој начин да дадеме придонес во растот и развојот на регионот и на градот Тетово. Банката е присутна во сите градови во Македонија, ги има сите производи, а покрај стандардните производи, деновиве банката оди со потрошувачки кредит за енергетска ефикасност, кој што исто така има во просек до 20% поврат на парите, донација. Исто така имаме стамбен кредит заедно со Европската банка за обнова и развој. Исто така стандардните кредити за малите компании, за големите компании, а во наредните 30 дена ќе имаме и нова иновација за стартап бизнисите. Експозитурата во Тетово број 7 вработени.